таму и се интервенира, се работи според проект, проектна документација која е во општина Битола, според која се вршело тоа санирање или третирање на патот. Сега се јавното предпријатие Нискоградба ги поставува банкините како тој пат не би се оштетил дополнително и би ја пречекале зимскава сезона како што треба. Според кажувањето на граѓаните на Буково, патот е потесен од тоа што тие го очекувале, меѓутоа тоа е сега според таа проектна документација. Ќе разгледаме, тоа им беше кажано и нив без лажни ветувања дека постои она според сознанијата кој се во општината, дека постои и друг план за фактички проширување на тој пат. Така да тоа треба да го видиме, да го разгледаме, меѓутоа сега мора да се дозволи да се доврши онака како што е предвидено со проектот. Според проектот е вака како што е сега состојбата.